Привлекувањето нови странски инвестиции и покрај политичката криза продолжува. Во Струмичката зона германската компанија ќе започне со работа. Франц Кил е фабрика која е лидер во производство на седишта за автобуси и возови во Европа. Инвестицијата ќе се реализира во три фази, а инвеститорот се обрзува на најмалку 350 нови вработувања. Оваа фабрика, освен за другите, ќе работи и за фабриката Ван Хул, која има производство во Македонија. Председателот на ВМРО-ДПМН е Груевски при вчерашната посета нагласи дека е многу важно што во сегашни услови на политичка криза која што долго трае се успева некако да се задржат инвеститорите кои предходно одлучиле да градат тука, што ќе се рефлектира на невработеноста и стандардот на населението. Активно течат подготовките за изградба и реализација на инвестицијата на Johnson Controls, која предвидува 1500 нови вработувања. Во моментов, Адиент во Струмица има 750 вработени во Браунфилд инвестиција. 750 работници од овде од Струмица и Струмичко веќе одат на работа во постоечки под Кирија, што го земале овие. Точно, точно. Кој беше адаптиран за нивните потреби и сето тоа. Уште 400 ќе бидат до нова година. Така е. И уште околу 400 ќе бидат до година. Потоа планираат. Може би повеќе. Може би не можеме да знаеме. Ќе произведуваат седишта. Навлаки за седишта. Навлаки за седишта, да. Сличен производ како она што е во Штип, со тоа што овдека има различни клиенти, не се истите клиенти за кои произведуваат таму. Освен новата фабрика Адиент на Johnson Controls во Струмица, се очекува да се реализира и договорот со Катагај Кабло, турската инвестиција која ќе почне со изградба во ТИР Скопје 1. Во однос на останатите компании, во тек е третата фаза на Технохозе, италијанската фирма за производство на армирани гумени црева, а најавени се од 100 до 200 вработувања. Американската КСС Кичево стигна до 1200 вработувања, а до крајот на годината се најавени уште 200 нови вработувања. Ван Хул ја довршува втората фаза, а до крајот на годината се очекува да се вработат 1000 нови луѓе. ОДВ Електрик во месец јуни ќе го префрли производството во новиот објект кој сега има 230 вработени, а се очекува бројката да достигне до 1000 вработени, додека пак Гентерм во моментов има 900 вработувања.